Почувани, повод за днешната пресконференција е најновата странна кабга меѓу Зоран Заев и Христијан Мицковски околу тоа дали треба или не треба да се стопира исплатата на пари од буџетот за партиите во 2020 година. Ова е стара практика на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ секогаш кога земјата е во криза да се расправаат меѓу себе за се и се што. Без оглед во изминатите 30 години сведоци сме дали земјата е во воена, политичка, безбедносна или еве сега во здравствена криза, секогаш гледаме расправи меѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ. СДСМ и ВМРО-ДПМН не можат да разберат дека во услови на криза домашното единство е најсилната брана од било каква закана, дали внатрешна или надворешна. Еве сега сведоци сме кај народот, владее страв и паника од коронавирусот, се бара начин како животот на луѓето да се врати во нормала. Само Зоран Заев и Христијан Мицковски три дена се расправаат дали да се стопираат парите за финансирање на партиите за 2020 година. Не е спорно дека СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ добиваат годишно буџетот околу 1,5 милион евра за нивно финансирање. Но не е спорно и дека Зоран Заев изјави дека за справување со последиците од коронавирусот во буџетот му недостасуваат фантастични 2 милиарди и 200 милиони евра. Затоа, ова расправија во која Заев Божен бара, а Мицковски Божен не се согласува со откажување од парите за партиите, е само ефтин пропаганден трик и навреда на интелигенцијата на народот. Прашањето е, што ќе покрие Заев со 1,5 милион евра доколку наводно се откаже за финансирање на СДСМ од буџетот, кога му треба дури 2 милиарди и 200 милиони евра во кризата. Не е наодмет да потсетам дека Заев на изборите во 2016 година потроше фантастични 10 милиони евра во кампањата, а сега и на изборите што следуваат ќе потроши исто така 10 милиони евра. Единствена Македонија во име на коалицијата Никогаш Северна, само Македонија, го повикува Заев да каже од каде ќе ја финансира кампањата што се откажува од легални пари од буџетот. Финансирањето на партиите надвор од буџетот е забрането. Значи ли тоа дека Заев веќе има обезбедено 10 милиони евра од црни извори за изборите што следуваат? Едно е јасно. Заев треба да се засрами, неговото однесување е ниско и неодговорно со водењето гола пропаганда со финансирањето на партиите, за добивање ефтини политички поени за време на здравствената криза. Зоран Заев има силна обврска, и законска, и морална, да каже како ќе ја финансира кампањата на изборите ако се откажува од легалните извори на финансирање. Единствена Македонија, која е дел од коалицијата Никогаш Северна, само Македонија, на конкретен начин покажува дека секогаш е со народот со секојдневното предлагање на мерки од пакетот мерки на коалицијата во борбата против коронавирусот. И во овој најнов случај, во оваа капка меѓу Христијан Мицковски и Зоран Заев во врска со финансирањето на партиите, единствена Македонија, во име на коалицијата Никогаш Северна, само Македонија, застанува на страната на народот. Затоа предлагаме буџетските средства за партиите за 2020 година да се доделат на најзагрозените семејства во кризата. Ви благодарам.